Директорот на Тетовската болница Флориан Бесими понуди оставка, но неговото име останува впишано во документот од Светска банка и Министерството за труд и социјална политика, со кој минатиот октомври се вршала изградбата, а требало да се контролираат квалитетот и функционалноста на модуларните болници. Според документот кој го обелодени Дојче Веле на Македонски за Тетовскиот ковид центар, надлежни биле општината и директорот на болницата. Бесими фигурира како изведувач во локалниот надзор, како и во делот на локалниот инспекцијски надзор. Понатака, документот на Дојче Веле открива дека и во третата фаза одржување впишано е името на Бесими, кој 11 години директорува со болничкиот центар во Тетово. Одговорноста тој ја делел со општината Тетово. План за регуларно одржување на инсталациите, вода, одводна мрежа, струја, грејење во болницата, надлежни се представници на Општина Тетово, директорот на болницата во Тетово, комунален инспектор и одговорно лице во болницата. За подготовка на план за заштита од пожари и имплементација на заштитни мерки надлежни се директорот на болницата во Тетово и одговорно лице во болницата. Документот кој произлегува од тендерската постапка покажува дека и во останатите 16 вакви објекти ширум земјата надлежноста за комплетниот надзор над работата припаѓа на директорите на болниците, по некој случај и економскиот директор. Во една болница тоа е главната сестра, а во Штипи Велес не стои името кој е наведен терминот менеджер. Понатаму, Дојче Веле пишува дека во документот јасно се наведува дека во речиси сите фази од изградбата и контролата на објектите надлежноста е кај локалната власт и понудувач од Брако. Од подготвителната фаза па се до последната оперативна фаза за контрола на изградбата, функционалноста и заштитните механизми во објектот. Истрагата која 13-ти ден собира докази и изјави и нарача вештачење треба да даде одговори за присуството на супервизор од општината Тетов во првата фаза, па се до ангажманот на инспекторите во понатамошните фази за комплетирање на модуларниот објект. Надоместоците за овие лица биле испланирани и во буџетот, а требало да ги исплати изведувачот. Согласно договореното по реализацијата на проектот, односно завршувањето на модуларните болници, во документот требало да биде впишено и името на инженерот кој извршил надзор над завршената работа. Таа графа останала празна во сите модуларни болници. Државата за овој проект зема кредит од Светска банка и за 3,8 милиони евра изгради 17 модуларни болници.